комисията ќе продолжи да работи, бидејќи кворум за работа има, ќе се продолжи понатаму да работи. Велате нема да има легитимитет? Јас мислам дека ќе има легитимитет и ќе продолжи да работи. Врз која основа ќе има политички? Врз основа на... комисијата не е политичко тело за да има политички легитимитет. Треба да знаете и тоа. Тоа е тело на собранието. Да, не е политичко тело, ама. Со консензус политички измеѓу власт и опозицијата? Тоа не знам како е избрана, меѓутоа не е политичко тело што одлучува за политички, односно да се бори за политички интегритет. Тоа е тело кое работи врз основа на документи кои ги собира и ги гледа на експертска база. Господине Аџиев, може ли ова да се толкува како притисок, еден вид притисок од опозицијата врз работата со оглед на тоа што ги повлекува своите членови? Па јас сметам дека тоа беше очекувано. Мислам, цело време така работеат тие членови и сега само се потврде нивното работење. Мислам, тие стојат на страната на соработниците, ги поддржуваја, не дозволуваја да работи комисијата како што треба. Сега само се потврде тоа. Како ги коментирате на одите на Венецијанска комисија? Не се тие за нас, тие се повеќе за собранието. Тие се во врска со уставните одредби во државата. Не ги респектирате како стручно? Ние не можеме да ги респектираме, ние го почитуваме законот. Тие треба да ги респектира државата. Ако е така, тогаш комисијата треба да утврдува факт. Зашто се носат одлуки со надгласување? Како и судовите што утврдуваат факт и носат одлуки со надгласување. И собрани, па сите носат такви колективни тела. Па не сме суд, али секој колективно тело носи одлуки со мнозинство од гласови. Така е предвидено во законот. Ако беше предвидено со консензус, ќе мораше да се носат со консензус. А зошто е предвидено да бидат со минимум 6 гласа во комисијата? Бидејќи така е предвидено. Добро, членовите кои што... Тоа нема врска со реалноста. Комисијата работи со полн состав, сите одлуки ги донесува валидно, како што се предвидено во законот. Председател на комисијата е само еден член на комисијата кој не носи одлуки, тоа ќе потенцирам, не носи одлуки. Току само предлага дневен ред, го утврдува комисијата дневниот ред и го води седницата. Гласот на председателот е еден глас како и на секој член на комисијата. Господин Аџиев, СДСМ најави дека ќе ви поднесе кривична за злоупотреби на функцијата. Па јас не знам дека дали во сада само има некој правник што може да ви посоветува дека кривично дело што представува. Се предпоставувам дека за злоупотреба ќе видите на службената положба. Меѓутоа треба да го отворат кривичен закон да видат кои услови треба да се исполнат за некој да одговара за кривично дело злоупотреба. Јас не ќе да ги советувам, баш ми ќе ми биде интересно да ја видам таа кривична пријава и ќе му ја дам на експертите како урнек како не треба да работат.